Барали Шилегов дозвола за да ги урне спомениците. Градоначалникот не се откажува од намирата да го преземе проектот Скопје 2014. Градската администрација и официјално поднала барање до Обштина Центар за преземање на одржувањето, но и на собствеността на дел од спомениците. Шилегов е дециден дека ќе ја тера постапката до крај и покрај тоа што земјава во моментов се наоѓа во предизборен период, ќе најдел начин советите да донесат одлуки што ќе овозможат тоа законски да се реализира. Тој не негира дека крајната намера му е да дислоцира дел од поставените споменици. Побарав од Обштина Центар да ја предаде покрај одржувањето и собствеността за да можеме ние да влеземе потоа во дислокација на дел од спомениците од проектот Скопје 2014. Барањето е поднесено, ги испитуваме законските можности, имајќи во предвид дека станува збор за предизборие, дали може да донесат советите такви одлуки и прифаќање на таква обврска. Меѓутоа, еве ги изборите за месец дена ќе поминат, тоа ќе го реализираме во секој случај. Одржувањето на спомениците и фонтаните ги чинало граѓаните 500.000 евра годишно, вели Шилегов. Градоначалникот никогаш не криел дека за него проектот Скопје 2014 е неприфатлив. Тој во неколку наврати се закани со уривање. Отворено кажа дека кога спомениците ќе паднат под негова ингеренција, ќе ги снема од видикот на скопјани. Досега се дислоцираше споменикот на ќосето од пред Врховниот суд, а магично го снема и споменикот на Борис Сарафов кој беше поставен пред зградата на МНР како донација од скулпторката Стефановска. Во последниве неколку недели се води и жестока дебата околу недовршениот споменик на мајка Тереза до хотелот Мериот. Предлогот на Шилегов е тој да се урне и да се пренамени во улица. Од локалната власт се уште нема најави дали направиле детална анализа колку ќе чини остранувањето на спомениците, каде тие ќе се дислоцираат, какви објекти или улици ќе никнат на нивно место и колку тоа ќе удри врз џебот на граѓаните, односно колку пари ќе се потрошат од собраните давачки од народот. Во последниве неколку години проектот Скопје 2014 стана неизбежен декор на главниот град. Се зголеми бројот на туристи како од внатрешноста така и од странство кои го посетуваат Скопје и престојуваат подолго поради зголемената туристичка понуда на метрополата.